Денеска фатив еден спот на телевизија. Нашле некој грев. Јас сум Јованче Ацевски, се вработив во градежно бетон, таму отидов во МАК Прототип. Кога дојде транзицијата, во 93 година, останав, може да се рече, и без работа. Почнаа да ми даваат решенија и секои три месеци до 96 година, 11 месец, од тоа ме пуштија од Прототип со таа транзиција под завод. И од тоа добив и срцев удар, направив три бајпаса, фатив дијабет, шеќерот. И со таа транзиција од господинот Бранко, 95-та и се разведов дури со жената, пошто нема пари, тие кавги, не могаше да се живее, децата ми отидоа за Канада и ден денес не можам да ги видам. Има и внуче. И вели, заради Бранко се разведов. Абе, човек, абе, оди прашај си ја жена ти. Да не бил некој друг во прашање. И да сакам, не можам да стигнам, бе, брат. И ете зашто реформите ќе победат. Да му кажеме збогум на Бранко Црвенковски и неговите марионети. Да ја реформираме Македонија. Да, реформите ќе победат.